Почитувани гледачи, ги следите регионалните вести на телевизија Кисиме. Нада, во нив ќе гледате. Достава на помош до социјално загрозените семејства, активности на Црвен крст Тетово. Во теке пријавувањето за прием во ученичките домови во земјава, интернатот Бранко Станоевиќ во Гостивар има капацитет за 300 средношколци. Тетовскиот фудбалски клуб Шкендија загуби на домашен терен од Мура од Словенија со 0:1. Покрај крводарувањето, Црвениот крст Тетово одржува и обуки за прва помош, но доставува помош и до социјално загрозените семејства. Оттаму велат дека се забележува зголемување на бројот на вакви семејства, особено после пандемијата со COVID-19. Хуманитарни акции, обуки за прва помош, денови на солидарност. Црвениот крст Тетово, освен крводарувањето, спроведува и низа други активности. Директорот на Црвен крст Тетово, Шкрчим Мурати, објасни дека граѓаните можат да донираат кај нив, а тие потоа ги доставуваат потребните работи до најзагрозените семејства. Додава дека бројката на социјално загрозени семејства е варијабилна. Списоците ги имаат во Центарот за социјални работи Тетово, но тој вели дека се забележува пораст во бројките, особено после пандемијата. Граѓаните даруваат кој колку може и што може, значи неограничено финансиски средства или прехрана или хигиенски артикли. И ние на лицата кои што се најзагрозени во општина Тетово и околината на општина Тетово, ние што покриваме, другите 4 општини, им ги носиме со, имаме список на лица кои се најзагрозени, значи со Центар за социјални работи Тетово, кои ни ги обезбедува тие податоци. И сега скоро бевме во воспитно-поправниот дом Тетово, што се наоѓа во таму, речи си, Чегране. А на тие деца, штитеници нивни, што се им носевме алишта, нова гардероба, носиме средства за дезинфекција, имаме програма исто на лицата кои примаат онколошка терапија, им ги носиме до дома, во соработка со Министерство за здравство, лекарствата, и на други лица им носиме, се јавуваат по телефон, им носиме, им купуваме фактички со нивни пари сервисот да им обезбедиме храна, пијалоци, лекарства, хигиена до дома. Мурати вели дека нема нешто што не им е потребно на загрозените семејства. На семејствата им треба све, на лицата социјално загрозени све им треба. Што и да помислите, ним им треба све. Од гардероба, до лекарства, до средства за хигиена, до прехранбени артикли. Значи, они имат потреба од све. Не може да кажеме дека одреден артикал треба или не треба. Треба да се исполнат одредени критериуми. Да нема примања, да е самохран, да, како да се изразиме, има норматив. Центарот за социјални работи ги има тие. И ние, значи со наши активисти што ни се на терен, со местни заедници, ги детектираме тие проблеми, тие слабости и им помагаме мимо, нели, надвор од Центарот за социјални работи, им помагаме и ние на тие лица. Во Црвениот крст Тетово волонтираат доста млади лица кои се од голема помош за организацијата и сите кои имаат потреба од поддршка, особено во предизвикувачки времиња како пандемија. Во теке пријавувањето за прием во ученичките домови во земјава, според конкурсот, интернатот Бранко Станоевиќ во Гостивар има капацитет да прими 300 средношколци. Пријавувањето на учениците за прием во ученичките домови во наредната учебна година трае до 15. јули. Право на сместување имаат редовни ученици македонски државјани, кои се запишани во училиште оддалечено најмалку 10 километри од нивното место на живење. Според конкурсот, интернатот Бранко Станоевиќ во Гостивар има капацитет да прими 300 средношколци, кои што се распоредуваат во посебни делови за машки и женски. Изминатиот период во објектот се спроведува повеќе зафати за подобрување на условите за престој на децата. Во собите има нов инвентар, реновирани се тоалетите, уредена е просторија за пинг-понг,
променети се прозорци и врати, а се обновува и ученичката менза. Капацитетот стигнува до 300 ученици, конкурсот е објавен и на веб страната на Министерството за образование и наука, а додека има уписи во школите, значи во нашите простори можат да дојдат да вршат уписи, надеваме на зголемување на бројот и да почнеме со физичко, да имаме да се полни како што треба. Ковид-пандемијата наметна посебни протоколи во работата на интернатите. Вработените задолжително ќе треба да носат заштитна опрема, маски и ракавици. Секој на влез треба да ги дезинфицира рацете. Два пати во денот треба да се спроведува чистење и дезинфекција на заедничките простории, како ходници, читална, менза и слично. Во делот на исхраната, приборот треба да се дезинфицира, да нема групирања во кујната, масите да бидат поставени на расстојание и друго. Оваа година за прв пат се воведе електронско аплицирање за прием во домовите. Доколку останат непополнети сместувачките капацитети во одреден дом, електронското пријавување ќе се продолжи на крајот на август. Покрај вообичаените документи, потврди за редовен ученик, членови во семејството, копии од свидетелства, потребно е да се поднесе и медицинска потврда од матичен лекар за здравствената состојба на ученикот. Ќе се дозволи вакцинирање на деца од 12 до 16 годишна возраст со вакцината на Pfizer, најави министерот за здравство Венко Филипче на денешната пресконференција. Вакцинацијата ќе започне од понеделник. Од понеделник покри најавата за ова што го кажавме во текот на вчерашниот ден, а тоа е дека ќе почне теренската вакцинација, ќе се дозволи вакцинирање на деца од 12 до 16 години со вакцината на Pfizer, која што во овој момент е единствена вакцина која е дозволена да се користи согласно препораките во внатрешното упатство за оваа категорија на деца за оваа возраст. Оние вчерашни испитувања, четворицата пациенти, случаите кои што се анализираа, потврдија дека имаат индиски сој на вирусот, еден пациент е во потешка состојба, другите се во стабилна клиничка слика, нема тешка форма на болест. Генерално состојбата во земјата и понатаму е мирна. Нема голем број, некаде нема воопшто прегледи во ниту една од болниците широм државата, тоа го анализираме и комуницираме на дневна основа и тоа е еден параметар дали имаме некаков тренд на зголемување или не. И тоа е битно и тоа е добро да е така, веќе дел од ковид центрите се целосно затворени. Она другото што сакам да го искоментирам е комуникацијата која што ја имаме со членовите на комисијата за заразни болести, со кој што еве до крајот на оваа недела ќе дискутираме за тоа дали оваа сегашна состојба бара воведување на некакви рестриктивни мерки. Но дозволете да кажам дека ова е ситуација која што ни покажува и ни укажува колку е битно граѓаните да се вакцинираат. Поради тоа што вакцината штити од тешка форма на болест и од смрт. Било која од вакцините кои што ги имаме во нашата земја. И тоа е суштината. Поради тоа што еве гледаме што се случува во Англија и покрај тоа што имаат нов бран предизвикан од индискиот сој, има целосно попуштање на мерките. Тоа е поради тоа што ние во иднина не знаеме дали ќе има нова и нова мутација на вирусот, која што ќе предизвикува нови и нови бранови, што значи дека ова болест едно од оние предвидени сценарија може да, односно пандемија да трае и повеќе години, некои предвидување одеја и дури и до 2024 година, дека ќе премине може би во ендемска форма, ама тоа не значи дека ние треба да живееме затворени. Тоа значи дека сите, што поголем број на граѓани, треба и мора да се вакцинираат. Така ќе се заштитат себе си, така и да е присутен вирусот и да дојде некоја нова мутација, ако се заразат, ќе имаат лесна форма на болеста, веројатно форма на некаква настинка. Министерот за животна средина и просторно планирање Насер Нуредини одржа пресконференција по повод донесувањето на законот за прогласување на Делочар планина за заштитено подрачје во категорија 2 национален парк. Ова е голем чекор со кој обезбедиме големи придобивки природата и за сите нас, но и за генерациите што доаѓаат. Кога зборуваме за зелена агенда или Европскиот зелен договор, ова е тоа што
значи во пракса. Зачување на природните вредности кои ги имаме со истовремено креирање на економски можности за развој на одржлив начин. Што ќе креира и работни места, она што на меѓународно ниво се нарекува зелени работни места. Мрена Трамуе, тоблигого ќе вријате крајојање институција. Месеци владата е врзана да основа јавно предпријатие, ќе започнеме да ги најдеме на добрите професионалци за да ја водат оваа институција. Тоа најбрзо ќе биде регулирано, ќе има комитет за менеджирање, ќе има администрација, ќе има сектор на професионалци, сектор за финансии и најзначајно е дека ќе има совет на заинтересираните пари за да ги страни за да ги вклучиме сите они од приватниот сектор што се однесува до сечата, нелегалната сеча на дрва. Секогаш ова идејата е со објавувањето не само да го заштитиме националниот парк Шар планина, туку да има и одредени правила таму да се има еден правилник за нелегалните активности, да има координација во националниот парк со локалните општини и со централната власт, оние кои што се нелегално се градат таму градби, продолжуваат да бидат нелегални, ќе останат нелегални, значи нема воопшто да се легализираат таквите. Вице-премиерот Битиќи, министерот за финансии Бесими и директорот на Развојна банка Наумов ја промовираа бескаматната кредитна линија COVID. Економијата полека, но сигурно закрепнува, уверува Битиќи. Беа спроведени и трите бескаматни кредитни линии, COVID-1, COVID-2 и COVID-3 од Развојната банка на Република Северна Македонија, со кои се обезбедија ликвидни средства во вкупен износ од над 44 милиони евра, при што беа поддржани над 4000 компании кои вработуваат околу 37000 лица. COVID-4, бескаматната кредитна линија, која денес ја промовираме, изнесува 615 милиони денари или околу 10 милиони евра. И со оваа линија ќе бидат поддржани микро, малите и средните трговски друштва од најпогодените сектори од пандемијата COVID-19. Од таргетираните дејности во делот на кредитокорисниците, за најчите кои плаќаат давачки на реален приход, трговците поединци и приватните здравствени установи. Износот на кредитот ќе биде дефиниран во зависност од бројот на вработените и падот на приходите и може да изнесува од 900 до 9000 евра. Роковите за отплата ќе се движат од 36 до 42 месеци со 12 месеци грејс период. Владата на Република Северна Македонија во изминатата година и 4 месеци вложи и навистина сериозни напори за да ги поддржи и да помогне на граѓаните и на стопанството, особено на оние најпогодените, со цел да го амортизира влијанието на пандемијата и да овозможи услови за што поскоро и побрзо закрепнување на домашната економија од последиците на глобалната криза. Воочуваме постепено и стабилно подобрување на економската состојба, што се отсликува преку повеќе макроекономски индикатори, повеќе статистички параметри кои укажуваат дека економијата оди во нагорна линија. Во последните три месеци бележиме раст на индустријското производство и тоа во март за 7,6%, во април дури за 46,1% и во мај за 16,5% во однос на соодветните месеци во 2020 година. Меѓународната трговска размена бележи сериозен раст од 41,5% во првите 5 месеци од 2021 година во споредба со истиот период лани. Ансамблот на Гостиварскиот театар периодов работи на представата со наслов «На земја», чија премиера се очекува на крајот од месецов. Како нова културна установа, театарот се соочува со низа предизвици, кои што постепено се надминуваат. Гостиварски театар наскоро ќе ги израдува љубителите на драмската уметност со нова премиера. Екипата изминатиот период работи на представата со наслов «На земја» во режија на Калтрина Тефику. Премиерата се очекува да се случи на крајот од месецов. Пробите се, веќе финалната проба е закажана некаде за 17-ти и верувам дека со тоа ќе бидеме експозирани како нов и квалитетен театар во нашиот град.
Гостиварски театар беше формиран со одлука на владата на крајот од 2018 година. Како нова културна установа, театарот се соочува со низа предизвици за кои се прават напори постепено да се надминуваат. По моментално нашиот театар број некаде 30 вработени, од кои 8 актери и другите се помошен став за работа. Како и сите други установи, како што се млади установи и како нашиот театар, се соочуваме со проблемите, немање доволно простор, работилници за да се спремат схените, па поради ова ние треба се накнадно да направиме, да контрактираме и други фирми надворешни, за да се направи една схена како што треба. Инаку другите театри и некои од другите театри функционираат све во склоп на своите простори и тука се градат тие скени сами. А ние пак треба да изнајмиме други фирми од надвор да дојдат една скена да ја направат како што треба. Театарот очекува поддршка од Министерството за култура за реализација на 4 представи следната година. За 2022 предвидени се 4 проекти, од кои веќе се пратени до Министерството за култура и чекаме позитивен одговор од нив, што ќе биде позитивно и за нашиот театар да поминат сите 4, а тие се Досја X од Бурхан Амити, на Бар во режија на Афродита Нухију, Секрети и Урос во режија на Фатмири Сени и Каде е пиштолот во режија на Ѓорѓи Ризески. Чекаме позитивен одговор од страна на Министерството за култура за овие 4 проекти да поминат во најдобар можен успех, што може еден нов театар, како што е нашиот, да помина. Гостиварски театар за во 2022 планира и гостување на Меѓународен театарски фестивал во Бурса, Турција, за која манифестација установата добила покана од организаторите. Пронајден кокаин кај 32-годишник, регистрирани 2 сообраќајни незгоди, следуваат информациите од полицискиот билтен. Вчера вечер околу 23 часот во Тетовско Доброште, полициски службеници на СВР Тетово лишиле од слобода 32-годишник од ова село, кај кого при преглед му биле пронајдени 13 пакувања кокаин. Тој бил задржан во полициската станица Тетово за расчистување и документирање на случајот, пошто ќе му биде изготвен соодветен поднесок. Ноќеска околу 3 часот и 15 минути на улица Јане Сандански во Тетово, полициски службеници на СВР Тетово привеле 31-годишникот Тетовско одри, на кого му пронашле и одзеле нож. По документирање на случајот, против него ќе следува поднесок по законот за оружје. Вчера вечер во 21 часот и 25 минути, 37-годишникот Гостиварски Добридол во СВР Тетово пријавил дека околу 20 часот и 30 минути во близина на училиште во Гостиварско Дебреше физички бил нападнат од неговиот 56-годишен соселанец. Се расчистува и документира случајот. Вчера околу 21 часот во СВР Тетово пријавено е дека на улица Илинденска во Тетово мотоцикл со тетовски регистарски ознаки, управуван од 47-годишен тетовец, во паркирано возило исто така со тетовски ознаки, собственост на 48-годишен тетовец. Во несреќата, мотоциклистот се здобил со тешки телесни повреди, констатирани во Тетовската клиничка болница, каде бил пренесен за укажување на лекарска помош. На местото на незгодата, увид извршила екипа од СВР Тетово. Вчера околу 14 часот во СВР Тетово, пријавено е дека на улица Бранко Стануевиќ во Гостивар се случила сообраќајна незгода, во која учествувале патничко моторно возило со гостиварски регистар старски ознаки, управувано 19-годишник од Гостиварско Здуње и велосипед што го управувал 66-годишен гостиварец. Велосипедистот се здобил со тешки телесни повреди, констатирани во Гостиварската обшта болница Ферит Мурат. Увид извршила екипа од Оделенијето за внатрешни работи Гостивар. Вчера од 11 до 16 часот на подрачијето на секторот за внатрешни работи Тетово спроведена е акцијска контрола на пешаци и на нивното однесување како учесници во сообраќајот. При контролата биле откриени 13
13 прекршоци, 9 во Тетово и 4 во Гостивар, кои се санкционирани со соодветни поднесоци и со исто толку покани да присуствуваат на така наречени собраќајни поуки. На Тетовското подрачје во првата половина од оваа година биле санкционирани над 1800 прекршоци кои се однесувале на погрешно паркирање. Во изминатите 6 месеци од оваа година, секторот за внатрешни работи Тетово, полициска станица за безбедност на патниот сообраќај Тетово, законски санкционирала со соодветни поднесоци вкупно 1874 прекршоци кои се однесувале на непрописно, односно погрешно паркирање на поширокото тетовско подрачје, најмногу во Тетово. Најголемиот број од поднесоците биле за паркирање во така наречени двојни редови, во зона на крстосници или на други недозволени места. Покрај ова, во периодот за кој станува збор, Тетовската пајак служба вкупно подигнала 804 возила, кои во голема мерка го попречувале нормалното и безбедно движење на другите учесници во собраќајот, возила, пешаци и слично. Засилени контролни активности за поголем ред и безбедност во паркирањето, посебно во централното подрачје на Тетово, секојдневно ќе се реализираат и во наредниот период. Нивна цел е да се спречат поголеми собраќајни мешаници, до толку повеќе што веќе започнаа да пристигнуваат времено вработените нашинци во странство, со што значително ќе се интензивира собраќајната фреквенција во градот и пошироко во регионот. Летово исто така ќе следат и активности за справување со самоволните узурпации на јавните собраќајни површини за трговски, угостителски или други цели, кои адекватно ќе се санкционираат, а за да се овозможи непречено движење на пешаците по тротоарите. Почитувани гледачи, тука е крајот на вестите, ви благодариме на вниманието. Пријатно!